Овој проект до сега резултираше за 2 месеци и 10 дена, резултираше со нови 911 ново отворени работни места, од кои што 10 се во Општина Виница, во вкупно 740 компании. Би сакал да истакнам дека од овие 911 ново отворени работни места, околу 500 се млади лица до 35 години, или од она прва група на лица, која што предвидува ослободување од плаќање на социјални придонеси и персонален данок за нивно вработување, додека пак останатите се од другите категории, или пак околу 180 вработување имаме на постари лица над 50 години, над 58 години, и вкупно околу 175 вработување има кај лицата од 35 до 50 години, кои што повеќе од 10 години биле без работа.